Студот од лани не ги поколеба штипјани. И годинава за зима најмногу се крстат на дрвата. Иако стотина семејства на минусни температури седеа со ладни печки, сепак се одлучиле и оваа зима да се греат на дрва. Однос на ланска година интересот е зголемен во Штип, некаде можеби за околу 2 до 3 илјади метри кубни веќе, а со онај јавен повик кој што го објавивме, значи ги имаме тие апликации, бараме решение за тие луѓе, за да ги снабдиме и секако дека ќе излеземе и во пресрет на нив. Па ќе видиме, најверојатно соседните градови ќе донесеме за да ги задоволиме нив. Проблем лани штипјани имаа со дистрибуцијата, односно требаше сами да си обезбедат превоз на огревно дрво до дома. Но од Македонски шуми тврдат, годинава така нема да биде. Со дистрибуцијата овдека за Штип е решено, што се надеваме дека до крајот на септември комплетно ќе оди по сета динамика, а можно е да се јави интерес и на уште граѓани, затоа ние ќе бидеме отворени и во октомври, и во ноември, секој оној кој што има потреба, дали ќе дополни количина, дали од икс причини не стасал да набави, да излеземе во пресрет на сите. Сигурноста на надлежните се темели на фактот што за оваа грејна сезона имале доволно обезбедени количини на дрво. Производството ни е зголемено за 190 насто, што значи дека за дрвна залиха имаме, која што сега добива на интензитет во дистрибуција до самите граѓани, бидејќи нормално овој временски период за тоа и одговара. Значи, главната дистрибуција сега околу, нели, крајот на јуни, јули, август до септември планираме да ги извршиме, односно сите снабдувања кои оние кои што склучиле договори со нас. Од Македонски шуми потенцираат дека цената оваа година и на дабот и на буката ќе остане непроменета, а дрва ќе има за сите. Минатата година метар кубен дабово дрво се продаваше по околу 2700, а бука по околу 2500 денари за метар кубен.